Загрижувачки се податоците на Сдруженијата на диабетичари. Бројките постојано растат, пациентите се се побројни, а нивните проблеми остануваат исти. Ковид-кризата и целиот изминат период поминат во пандемија, дополнително го поттикна порастот, или барем така тврдат тие кои што се директно засегнати. Но најалармантен е бројот на нови пациенти, тоа на детска возраст. Двојно зголемување се бележи на клиниките. Ниту годинава нема изгледи дека состојбата ќе биде подобра. Во детската популација и не само во детската, него и воопшто, ковидот влијаеше многу, значи не само кај нас во Македонија, туку и во светски рамки, порастот на лица, особено со тип 1 диабетес е во драматичен пораст. Тоа се одрази кај нас, значи ако ние на годишно ниво до пред 2 години имавме во просек 30 до 40 деца, лани на пример од детската клиника се дијагностицираа 70 деца. Оваа година, значи, не е веќе ни до пола, веќе имаме 30 нови дечиња со диабетес тип 1. Во меѓувреме проблем има и со третманот на лицата болни од диабетес. Нив ги има повеќе од 40.000 низ државата, но се случува и со месеци да останат без ленти и глукомери. Сакаат навремена дистрибуција и поголема достапност во аптеките, а за тоа бараат помош од првите имиња во владата. Бараме лентите и апаратите да се тргнат од тендерска постапка за набавка на инсулин и истите да бидат дефинирана референтна цена и достапни до сите аптеки. Ако и овој наш предлог не се во можност да го прифатат и спроведат годинава, тогаш барем нека ги одваат тендерските постапки, односно да има посебни тендери за инсулински и антидиабетна терапија и посебен тендер за апарати ленти. Но Сдруженијата за сега немаат никаков повратен одговор од здравствените власти, иако, како што тврди председателот на Сојузот, половина година се обидуваат да воспостават комуникација со министерот Сали.